Небото и земјата повторно се составија на делови од Балканот. Новата суперкилиска олуја што почна попладнево во Милано, вечерва пристигна до Србија. Попатно наместа направи хаос во Словенија, во Хрватска и во Босна и Херцеговина. Обилен дошт, град со големина на тениско топче и силен ветар кој носеше се пред себе, направија пустош во делови од Балканот. Сомбор беше првиот град на удар на невремето во Србија. Потоа следуваа Суботица, Врбас, Нови Сад, а вечерва се очекува да мине и низ Белград. Откорнати дрвја и кровови, поплавени улици, оштетени автомобили, додека некои места останаа и без електрична енергија. Се почна попладнево од Милано, каде беше забележано и мало торнадо. Од северот на Италија, олујата влезе во Словенија и погоди делови од Истра. Орканскиот ветар урна кран на пристаништето во Ријека. Паѓаа дрвја во Умак, крупен град се истори врз Пула. Мештаните велат дека такво невреме не паметат во изминатите 30 години. Невремето се почувствува и во Загреб, каде беше прекината и седница на Хрватскиот сабор во моментот кога вода од силниот дошт почна да навлегува во големата сала низ отворен прозорец. Штетите од денешното невреме второ во само 3 дена, допрва ќе се утврдуваат. Но она што е важно е што попладнево не се пријавени жртви, за разлика од средата кога олујата однесе 6 човечки животи.